Република Македонија денеска одбележува 24 години од успешно спроведениот референдум, на кој македонските граѓани се изјаснија за самостојна и суверена држава. Градоначалникот на Штип примариус магистер Илчо Захариев и претседателот на Општинската организација на СДСМ од Штип Владимир Милушев им го честитаат празникот на сите Македонци. Користам оваа прилика да го честитам денешниот голем празник, значи независноста на Република Македонија. Значи, континуитетот од основањето на нашата држава во текот на народноослободителната борба продолжува. Обврска на сите раководители и на нас како раководители во локалната самоуправа во Штип да ствараме што повеќе добри дела. Со нашата скромност, посветеност, работливост, да направиме што повеќе работи за нашиот град. На тој начин највеќе ќе допринесеме да народот ни живее добро и убаво. Желбата ни е да се сплотиме и кога се во прашање македонските национални интереси да бидеме сите едно исто и да нема отстапки. На граѓаните на општина Штип, на граѓаните на Република Македонија да им го честитам големиот државен празник, Денот на независноста и сувереноста на Република Македонија. А граѓаните на Република Македонија пред точно 24 години на овој ден, изразувајќи го своето демократско право, излегувајќи на референдум, се определија да живеат во независна и суверена сопствена држава. А тие тогаш не отстапија од идејата да живеат во развиена, просперитетна, демократска и европска Македонија. Денешниот празник во писмена форма до нашата редакција го честитаа и пратениците на Собранието на Република Македонија Никола Мицевски и Трајче Димков, кои истакнаа дека 8 септември претставува трет Илинден за граѓаните на Република Македонија. Горди сме што успеавме да ја изградиме Македонија како демократска држава во која владее правниот систем. Посветени сме кон остварување на нашата европска иднина. Ја отворивме Македонија кон светот и ја направивме меѓународно призната и почитувана, стои во честитката на пратениците. Граѓаните секако поубаво го паметат денот кога Македонија стана самостојна и независна држава. Паметам го добро, радосно, весело. Чувствуваме се убаво, независна и независна Република Македонија. Како Република Македонија се чувствуваме. Многу добро. И така треба да остане и со градењето на владата, алалдие. Имаше референдум за отцепување од стара Југославија. Весело. И тоа што се случи, случи, сите се отцепија. Шест републики и две покрајни. Во 1991 на денешен ден на 95 на сто од граѓаните гласаа да за самостојна и независна Македонија. Македонија како независна земја први ја признаа Република Бугарија, потоа Турција, Словенија, Хрватска, Русија, Босна и Херцеговина. Нека ни е честит 8 септември, денот на независноста на Република Македонија.